Имено господинот Митко Јанчев се најде прозван, односно тврди дека сум го навредил и него сум ја навредил и манифестацијата Тиквешки гроздобер, како и дека сум ги навредил изведувачите кои што ќе учествуваат, кои што ги поканила општината на таа манифестација. Не е точно, господин Јанчев. Во ниту еден дел од моето писание не се навредени ѕвездите кои што ќе дојдат од Србија. Напротив, јас ги почитувам сите, тие се не музички работници како јас и си го барат лебот. Во ниту еден момент јас не сум ја навредил вашата и наша тиквешка манифестација. Напротив, господине Јанчев, вие ја отсликавте таа слика, да таа личи на роштилијада, со тоа што поканувате бројка на српски изведувачи на една македонска традиционална манифестација. Значи, вие сте виновен, односно вие го правите Кавадарци да личи на Врање, а потоа ме обвинувате дека јас ја потценувам. Напротив, јас сакам да биде што побогата и затоа изнесувам мои критики и констатации во однос на организацијата, бидејќи ја имам таа должност како човек кој што ја сака својата држава, својата нација, својата култура, својата музика. Спротивно од вас.